Еве ви тотално српски сезализам. Вчера Ритко праше лајв стрим на YouTube и исто и Бака Пасе праше стрим. И сега Ритко го рејдаше као стил Бака Пасе да рече чао, поздрав до мој брат Ритко, ама не. Што направи Бака Пасе? Значи, на најможен и на најдрзок начин го изнавреди Ритко, а Ритко само сакаше да се заеба. А Бака Пасе: „Ритко, име ти е Чичко, попушиш ми.“ Значи, до сега толку сум го сакал Бака Пасе, толку сум го поддржувал, толку сум сакал да отидам у Србија да го запознаам, ама од ден денешен, мислам дека јас ќе бидам првото дете што ќе го мрази Бака Прасе, бидејќи го сакав човекот, му ги гледав видеата, бев негов фан, ама ние Македонците сме криви. Ние Македонците сме криви што му ја даваме таа поддршка на таа српска гнаса. Више имам нула поштовање за него. До сега имав поштовање, ама више до тука ми дојде. Пошто фактички он ја напаѓа цела YouTube сцена и нашиот брат Ритко. Селјачизам си, Бака Прасе, селјачизам. Значи, на најдрзок начин вреѓаш, на најљангарски начин ја понижуваш македонската сцена. Значи, не ме интересира колку ќе трае видеово и како ќе иде. Само едно знам, дека сакам да го одбранам нашиот брат Ритко и нашата YouTube сцена. Да. А тој Бака Прасе, нека, еве, ќе опцува, нека си ебе матер со тие негови скапоцени ствари, као Ламборџини, Ролекси, пари, значи, нека иде у курац, брат, значи, пошто он вака на нас Македонци да не вреѓа. Не, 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 мислам дека Лазаров, Ритко, јас и останатите јутубери треба да му изпраќаме пораки на Инста, за да свати какво гомно човек е. Да. До тука ми е веќе, значи, таман кога јутубот во Македонија почна да се развива, да идеме на кај балканскиот јутуб, овој на Србинов, значи, бутна се у вода и изнавреѓа се живо диво. Па Бака, Богдан Илич, ти кажувам, немој да се речкаш со Македонци, ќе наебеш. Еве јас што ти викам. Да му ебам тоа главата келава негова. Ај, ај, не дај Боже да правам второ видео за Бака Прасе. Значи, толку сум нервозен, што ми иде да фатам за коса и од компјутера да го треснам. А се прави волим Македонија. Гледам колку волиш Македонија, пичка ти матер српска. Селанецу еден. Ти, брате, си обично српско говедо. Ти јесте имаш 2 милиони претплатници, а Ритко има дупло помалце од тебе. Па има и малце поштовање, бе, у таа твојата црпка, значи, Бака Прасе има проблем со самиот себе. Нека оди на психијатар, нека се преиспита дали е здрав, ако е здрав, нека ја вреѓа македонската YouTube сцена, а не вака да збори се и сешто, значи, иако има пари, иако е познат на целиот Балкан, ова воопшто не е убаво и не е човечки да го прави. Пошто ти, тие пари што ги имаш, таа слава што ја имаш, може би половина слава ти ја дале наши македонски. Нашите македонски јутубери и нашата македонска генерација сме ти дале поддршка. Али сега време е за смена, да го оставиш Ритко и да си фатиш метак за Србија и да не замараш и да си цркнеш таа Србија. Јасно ти е? Јасно ли ти е? Ти ќе вреѓаш нашиот Ритко и нашиот Лазаров. Јебем ли ти ја на тебе, миш? Значи, не сакам да се случува драма во Македонија. Значи, Бака Прасе драматизира луѓе, драматизира. Значи, еве го нашиот цар Ритко. И сега ќе отвориме. Еве, пазете го насловот на Ритко. „Бака Прасе ме понижава, зашто сам га рејдал.“ Слушајте и вие. И вие ќе го делите истото мислење со мене. Ви гарантирам. Само бака прасе ти е психички болен. Значи, психички е болен. Тој е лудак. Значи, не дај Боже некој да станам, мислам, дај Боже да станам познат јутубер во Македонија, и ако ми се нуди да снимам видео со бака прасе, не. Попрво ќе му кажам пичка ти матер, него ли да снимам со него. Пошто он ти е српско говедо и крај. И есто видео пцујам, али пцујам, пошто ни ја напаѓа цела македонска сцена. Vidim kako neka klinka pokazuje guzu. Reci mi, kako slušaš music? Ќе го делите истото мислење со мене. Гарантирам. Uglavnom slušam trap. Ritko Raid. Opet, brate, onaj lik koji mi dovede pet ljudi na live, znaš? Čovjek došao i bukvalno mi smanjio broj gledalaca, brate, svojim raidom. Buraz, a znaš da, brate, lik došao da me raiduje i oborio mi broj gledalaca, znaš? Te, najgori raid ikada. Sam sebi Бака, јебачу ти матер. Obaraš gledaoce takvim ponašanjem. Druže, evo, ja ću tebe da banujem sa kanala jer ti možeš mene popušiš kurac. Е, да дослушаме? Сите што сте овде, Ритко е во право. А бака вака да се селјачи? Ојте кај него да го крениме до 4000 гледачи и да види дека не му ги турнав јас гледачите, туку тој сам љубомори дека имам повеќе гледачи од него. Точно. Сите пуши му курац на Ритко. Е, вака. Точно. Поддржбата, затоа Македонците не одат на. Точно. Значи, ние Македонците му помагаме. Нека пропадне, нека биде пропаст од него. Пропаст. Пропаст. Да пропадне од тие 2 милиони, да пропадне на нула. Јасно? Селјачизам е, значи, селјак не, говедо скапано. Ritko Raid. Пак истото. To je ovaj Ritko što mi baca gledaoce u minus, brate. Pozdrav, Ritko, ime ti je Čitko. Е. Добро бе, луѓе, зошто кога Слушнате ли сега како бака прасе се речка? Болесник. Ќе ви дам нешто да му пишете дека е педер, дека е пичка, дека не е захвален, дека има, не баре, дека има 2 милиони, мисли дека Господ го фати. Браво, царе. Саѓа да спакова. Браво, царе. Значи, зошто Љубите Ритко. Државата, бе, нели гледаш дека ја го редам човечки, вие ми рековте да го редам, ја влегвам, овој не ни го гледам, не ни го имам субскрајбнато. И човечки ми рековте да го редам и ми вели 15 души ми носиш на стрим и ми ги цуташ гледачите. Дај, одете му сите, овде сме 3000 души и 200. Дај, одете му, влезете му, пичка му матер негова, влезете му и пишете ми да ми го јади куров, да ми пуши курац. Ти си цар, Ритко, ти си цар. Те почитувам, брат. Значи, Ритко е мој брат. Саѓа да спакова. Oj, ja te psujem donaciju! Pare, pare, pare. Šta kaže, Ritko ima više na live nego li tebe, burazeru. A može Ritko mi popuši, bre, ceo kurac, ljubite, brat. Pričaš sa najvećim youtuberom na Balkanu. Цел да ти го пуши или тој што го немаш? Српска гнаса. Svi peder, peder u komentare, svi pičko jedna. Da mu jebem oče čarave, da mu Браво, Ритко. Готов е, готов е. Пропадни, бака. Ovi debili šta pišu u četu. Alo, bre, debili, šta ste se izložili, kakav raid? Vi ste kao neki community. Vi ste, bre, Karina, bre, si lud, druže. Pa nemoj ja da okačim story da vas institucija pojede, bre. Neki Ritko. Ritko. Bože sačuvaj. Plančina. Ако ти си бака прасе, Ритко за тебе е цар. Бака, ти можеш вода да му носиш на Ритко. Реално. Plančina. Znaš, raiduje lik. Kao, nemam content za stream. Nemam content za stream, idem da raidujem. Pa moraš biti debil. Абе, готов е, готов е, džabe. Kako da dobijem gledalac? Idem da raidujem. Значи. Plančina. Како да прогледам боле, како да му, добар е јебач Ритко, како да му видим боле курац, па морам да ставим наочаре. Plančina, brate. Гас. Blamirate se ko ovaj trinda. Debili. Puši kurac, zar jebem ti mater. Браво, царе. Браво, Ритко. Vidi, vidi, oni meni pišu peder, a ja kažem Da, peder koga u šta peder? klipu, A, dobijem, reši. brate, žutu monetizaciju. Užas, užas. Užas, kakva nepravda, brate. YouTube, odbrani me. Napadaju me kidari. Ću promenim ime lajva u Ritko Peder, brate. Hoćemo da reportujemo kanal posle gejma. Kako reportujem kanal, druže? Čovjek nebitan, ne postoji, brate. Ću promenim, brate, naziv lajva u Ritko Peder, brate. Ето педе. Педер. Сажа те спакува. Педер. Абе, готов е, пишувајте му на ова педерчево, пишете му, готов е. Пишувајте му педер, дислајк, сите, готов е, ова го пилево смрде. Газ, бе. Прасе чорав човек. Вака прасе кад воли да га јебем, шире се на масе. Ма педер, педер, педер. Вака прасе кад воли да га јебем, шире се на масе. Ето, виж да е чорав човек. Не може да... Ево, јебем му матер. Абе, ова е гомно човек, ова е гомно човек. Вие сте тие, вие, ќе да кажам на српски, вие сте луѓе кои сте га довели до овде, вие сте луѓе кои сте га довели до овде, где е он, и сад он се прави нешто што ние. Убаво вика, бе, Ритко. Значи, ние го доведовме бака прасе на тоа ниво. А он вака да се селечи, да скурчи, да вреѓа? Не, брат. А, убаво се викаше Лазар во неговата песна. Сега ќе направам мала измена. Бака прасе, оди си ко метак, не ни овај Ритко. Значи, ти бака си идиот. Селјак, селјак, абе, значи, свежи идиоти си, говедо невоспитано. А со тие носиш наочари, пошто си ќора веќе. Јебем ли ти миш, слепи миш, прасе, говедо, гуде, крава. Значи, никогаш да не го поддржувате бака прасе. Значи, бака прасе, друг си избра, сине. Прекини да се закачаш со Македонци. Ако имаш проблем, ќе го решиме, ама не на ваков начин. Така да, чао, Ритко, брат, ти кажувам, ти си легенда. А он, толку имам да му кажам на тоа српско говедо. Чао. Селјак.